Арапските мудреци велат: ако луѓето знаеа какви се вистинските придобивки од фенугрик, требаше да го продаваат по цена на злато. Фенугрик значи грчко сено и е билка која се користи за готвење и во хербални лекови. Потекнува од Јужна Европа, Западна Азија и Медитеранот. Фенугрик има антивоспалителни својства. Се употребува при третман на улцеративен колитис. Може да има влијание врз либидото, а денеска конкретно ќе се задржиме за тоа како да ја подготвите билката, доколку имате проблем со варењето на храната. Во вечерните часови ставете кафена лажица од семето во чаша ладна вода. Во утринските часови водата со семето се проврева, а потоа се лади. Додајте лажичка мед. Земете го овој освежувачки тоник 30 минути пред јадење. Го подобрува варењето на храната, но има и поволно влијание врз нервниот систем. Фенугрик не треба да го користат жени кои се бремени, затоа што тоа може да предизвика предвремено породување.